И, како си помина денес? Во тој момент, Стојан сфати дека го наебал. Леле, имав прекрасен ден, значи, бев до Веро Џамбо и ги видов најубавите ирваси и имаше многу Christmas ornaments и стварно се изгубив, беше сѐ со глитер, беше сѐ со светки, беше преубаво. Значи, не знаеш колку добро си поминав од таму, бевме на кафе. По 15 минути. После тоа се шетавме, бевме насекаде, бевме во парк, бевме по дома, се шминкавме, после се спремавме за искачање, значи ги добив најубавите чизми, ми ги позајми другарката, беа црвени, беа прекрасни. Не знаеш колку, значи мораш да ги видиш, мора да дојдеш со нас и да ги видиш. Ненормално добри, преубави беа. По малце повеќе минути. Гледавме дома Покемон, мојот омилен, најомилен Покемон е Џиглипав и стварно сакав да пеам како него, ги пуштивме нашите песни, си ги пеевме, почнав да пеам како Џиглипав и стварно имав маркер во раке, почнав да ги чкртам, маркерот беше водоотпорен и многу ми се наљутија, значи прекрасно беше, само што малце се искаравме, мислам, уште ги сакам и они ме сакаат, ама се искарав, мора да ме дослушаш, значи не ми упаѓај у збор, сакам да ти кажам како ми беше денот. Што ти е? Ништо. Па, добро, тогаш може да идам на пиво со другари, значи. Иди ако сакаш. Твое си е тоа, не можам ја да ти одлучувам во живот што да правиш. Ама лута си нешто, што ти е? Ништо не ми е. Зашто? Што ти згрешив? Ништо не ми згреши, ништо не ми е, совршено нормално се однесувам. Не, ова не е нормално однесување. Нормално е. Те сакам. Кажи ми пак, тоа не беше доволно добро. Те сакам. Не го кажуваш доволно добро, значи кажи го од душата, не ти искача од тука, што ти е на тебе, ментален еден. По 15 минути. Што ти е? Ама јас само многу те сакам, за наше добро ова ти го кажувам, стварно многу те сакам, извини, многу те сакам. Не си нормална, што ти е? Не, само сакам да знаеш како се чувствувам. Те сакам. Боже, Господе, аман, еднаш кажи го како што треба, еднаш. Како треба да го кажам? Подобро, со чувства треба да го кажеш. Со чувства го кажувам. Не го кажуваш, не е доволно добро. Добро, Боже, добро, Господе. Добро. Марта, те сакам. Дали го мислиш тоа? Го мислам со целото мое срце. Катастрофа, Боже. Што ти е? Те сакам. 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 Многу те сакам. Злато, ај насмеј се? Што правиш? Те сликам. Многу си убав. Чекај, чекај, стој, стој. Ај насмеј се? Ама, насмеј ми се. О, срце тоа. Што правиш? Те праќам на другарките, ќе покажам на сите колку преубав дечко има, значи многу те сакам, види колку си кјут, види каков си пресладок. Многу си убав. Многу те сакам. Прекрасна е сликава. Ќе ја ставам на Facebook, ќе објавам и на Instagram, ќе те тагнам. Може ли? И на стори ќе ја ставам. Прекрасен си. Чекај, уште една, чекај. Ау, зашто ја пушти баш оваа? Серијава ми е омилена, цело време ја гледаме, секој ден ја гледаме. Зашто сега ти текнува ова да го збориш? Цело време ја гледаш оваа, што толку ли ти е јака? Зашто ја гледаш оваа? Која е оваа? Како се вика глумицава? Која, од која знаеш, од која ја пратиш? Што, појака ли е од мене? Кога го кажав тоа? Што ти е? Зашто цело време ми гледаш некои вакви женски на телевизија, по спотови, по филмови, по серии? Добро, кажи ми што сакаш да гледаме, кажи ми, тоа ќе гледаме. Не знам, не бе, ти си одбираш. Ова е единствено нешто што имаше, ти ми рече како прво, дај пушти на таа телевизија, пуштив, тоа е. Не знам, многу ми е сомнително вака со жениве по телевизија, се спотови, тоа, филмови. Знаеш што, пушти што сакаш, пушти ти што сакаш. Океј, ќе пијам само чај, ќе гледам што ќе пуштиш. Што правиш, Стојан? На Инстаграм седам. Зашто? Со кого се допишуваш на Инстаграм? Кој? Дај да видам. Дај покажи ми. Со другар, со Стефан. А у инбокс тука кој ти пишува? Никој. Не ме лажи. За коли, нели баравме кола? Ова е за коли и толку е. Нема, нема, дај да видам, дај отвори. Нема никој. Отвори одма. Сега, отвори ми да видам, не ти верувам, отвори ми, сакам да видам. Не може ти кај сите така, ваков убав да те лајкуваат таму, што ги лајкуваш сите оние онаму јутуберкине. Дај да видам, отвори. Што си ја лајкнала оваа? Дај, дај, која е оваа? Која е оваа што ја следиш? Што е ова? Кума ми е. Не. Ќе проверам, ќе се јавам, ќе видиме дали ти е кума. Сонце? Кажи. Како ќе се вика нашата ќерка? Ангела? Зашто Ангела, како она бивша ти? Цело време си мислел на Ангела додека си со мене, да ти е срам, не можам да те гледам. Паче, убаво име ми е. Немој да ме лажеш. Знам дека цело време мислиш на незе. Не. Знам, уште ја следиш на Инстаграм. Да, знам. Сите бивши ги следам на Инстаграм. Ми кажа другар ти дека си рекол здраво у град. Добро, ја сретнав, ме гледаше, глупа беше, што да ј кажам? Не ме интересира ништо, ќе си замине, што е тоа? Ангела? И кај ќе идеш вечерва? Ти кажав, кај другар на роден ден од средно шо ми е. Чорапите ги смени или ќе им смрдиш таму? Ги облеков прееска чорапи, бе. Пред тебе ги облакав. Добро. А забите ги изми или на лук ќе мирисаш цело време? Ги изми, фала Богу. Добро. По ти е. Добро. Иди зачешлај косата пред идеш, немој вака да се појавиш. Шо ми фали? И облечи ја јакната таа што е подебелата, пошто надвор е ладно, не можам после да ти трчам по антибиотици, те носам на болница ко бебе си кога ќе се преладиш. Добро. Дали си јаден пред да искочиш? Мислам, дали јадеше нешто или на гладно ќе ми пиеш, ќе се правиш дамла, ќе не може да те собере човек после. Јадев. Немој да си ме обрукал. Чи таму понашај се добро. И не се дружиш со оној глупиот, со тој попаметниот малце таму, фати го у друштво, немој вака со сељаци цело време. Катастрофа. Знаеш шо? Шо? Не идам. Не, не, иди само пополека, мислам, јас се грижам за тебе, немој таму на ланото, на бетонот, на циментот, да ме седите, мислам, за твое добро, ова ти го викам, ова ти е совет, мислам, сваќаш, јас сакам ти да се социјализираш и да ти е топ у животов, ама пред да идеш, кажи ми, го фрли ѓубрето? Ќе го фрлам по пат. Добро, добро. А чиниите ги изми? Ми се смеат другарите дека мијам тањери, мислам, глупо е, дај те молам барем тоа, таа обврска земи ми ја некако, дај да не го Кој ќе те гледа додека ги миеш, што ти е на тебе? Мирисам на сјај. Ќе си ставиш бекутан, ќе мирисаш на бекутан. Да, тоа е уште полошо, подобро дај ми нешто друго да правам, да смукам по дома, не, не Ќе смукаш, ќе смукаш. А собата ја чистеше? Чиста беше собата, шо и фалеше? Не, не беше. Добро, ако иди ти, кога ќе се вратиш, мене глава ќе ме боли. Заебе, заебе, не, не идам. Убаво се поминеш, не идам, не, не иди, иди, не, не идам, зашто да не идеш? Не идам. Извини што сакам да си одговорен, Боже Господе. Маченце. Кажи, маченце. Што мислиш за овие чевливе тука? Убави се? Супер би ти стоеле. Купи си ги, маче. Јас си мислев ти да ме изненадиш, види каква марка се, прекрасни се. Колку супер пари ми се? Дошле. Па ништо, ништо битно. Па, нема да биде проблем, ќе се снајдам некако. Фала ти, баш си срцка. Многу супер изненадување. Кога сме кај изненадување, кога ќе ме носиш на викенд у Маврово? Да ме шеткаш малце. Да се ослободам малце со работа. Ај, земи слободни денови, сакам да се сликнеме. После тоа може да отидеме у Охрид. Има многу таму прекрасни бутици, многу убава козметика. Ќе најдеме нешто интересно. И така. Ќе се снајдам, ќе се снајдам, маче. Тоаш плата ти стига, така? Да, како знаеш. Многу те сакам, срце мое. Абе, у петок сме на слава кај овој, кај Мики. Аха. Ќе можеш да, ќе идеме? Ме слушаш? Што? У петок. Чекај да го допишам мејлов една сек, дај ми минут. И сен, кажи, кажи, а. У петок, ти викам, на слава сме. Слава, кој иде уште на слави? Че петок. Чекај да му планера. А, не, извини, на конференција сум, зафатена сум, нешто преку Пак треба сам да идам. Ќе се снајдеш, аман, Боже Господе, носам пари дома, што ти е? У сабота, у сабота. Не можам, имам закажано состанок у сабота. Баш тоа време, извини, не, нема да стигнам. Добро, ќе идам сам. Стварно не можам да се фокусирам, работам. Што ти е проблемов? Што правиш, маче? Работам. Те сакам. Океј е. Земи одмор малце. Ам, после. Одмори малце, на 5 минути барем. Те сакам. Пишувам мејл, тргни ми се, макни ми се. Маче? Знаеш утре кој датум е, така? Имам состанок! Да, е, фала ти што ме потсети, многу ми значи ова, чекај се, да видам дали е тоа само. Да, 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 ќе заборавам, леле. Годишнина ни е утре. А, да, добро, тоа, небитно, мислам. Мислев да идеме на некој убав доручек, не знам, во некој убав хотел. На работа сум, не, не. Сабајле. Знам дека си вечерта, сабајлето да те почне. Треба да се спремам, да. Види, ќе ти надокнадам. Само да помине, уште овој месец ми е кнап и другиот ќе биде. Абе. Кажи. Да имаше натпревар за глупи луѓе, немаше да бидеш прво место. Нормално дека сум паметен. Не, немаше да знаеш да се пријавиш. У, колку е добро да си баце. Право баце што одма ќе те сјебе. И вчера идеме со овој другаров и се ставаме у продавницава и као продавачка ни вика: „Повелете, што сакате?“ И ние викаме: „Па не знам, да разгледаме нешто.“ Но така цело време не гледа, си мислеше ќе крадеме нешто сигурно, зашто овој другаров, знаеш каков е, цело време таков е. Абе, шо мајка ти? У, колку е добро да си баце. Право баце што одма ќе те сјебе. Абе, утре сме у кино од 5, бе. Од колку сат? Од 5. Од колку? 5. Да те ебе цел свет. У, колку е добро да си баце. Право баце што одма ќе те сјебе. Бе, окей, ти немој да се секираш до толку. Дај, ќе биде боле. Не биди као Коле. Кој Коле? Овој доле. У, колку е добро да си баце. Право баце што одма ќе те сјебе. Поздравот во ова видео оди за најдобриот коментар, а тој е напишан од Марк ЗЗ и тој гласи: 1996, во 2018 ќе имаме летечки коли. 2018. Глумиш, мислиш, заебаваш, лажно џепче, само рејтинг ми клаваш, тајно си ми верен фан. Доколку сакате вие да бидете поздравени во видео, се што треба да направите е да го напишете најкреативниот коментар кој што ви текнува во моментот. Бидете свои, бидете опуштени, бидете креативни и секако ќе бидете поздравени во видео. Се гледаме во наредно видео, чао.